Масовна тепачка во Делчево се тепале 6 лица и тоа 4 од едната и 2 постари граѓани од другата страна. Во тепачката лицата си размениле по неколку удари, при што со телесни повреди се здобиле двете лица на возраст од 51 и 74 години, кои по настанот се упатиле во итната медицинска помош во Делчево за укажување на лекарска помош. Тешка кражба е регистрирана од манастирот Свети Спас во карбинското село Аргулица. На ден Крстов ден, еден од големите православни празници, непознат од манастирот изнел речиси се. Пошто влегол внатре, извршил пребарување и одзел 10 метарски електричен кабел, 100 литри зетин, 10 килограми свеки, 2 бакарни котлиња, крпи, светилки, акумулатор и ситни пари. Две лица од први штип на возраст од 41 и 42 години од денес се со кривична пријава од полицијата. Тие се идентификувани како одговорни за две тешки кражби. Во атар на село Долно Барбарево, Пробиштипско, на место викано Радовац, од имот собственост на 54-годишен жител од село Горно Барбарево, пријавените извршиле бесправна сеча на околу 3 кубни метри дабови дрва, додека од имот во собственост на КС од Свети Николе, пријавителите извршиле бесправна сеча на 2 кубни метри дабови дрва. На тој начин, пријавените се стекнале со противправна имотна корист од 12.000 денари.